Росоман, односно Зеленото пазарче, добива целостно нов лик, но и мала промена. Правиме покриен пазар, каде што луѓето кои ще продаваат нема да бидат изложени како до сега на дошт, на временски непогоди, туку ќе бидат заштитени. Го прошируваме пазарот, односно пазарот ќе биде на делот кој што е поширок, а делот кој што до сега беа тезгите ќе биде паркинг место, да можат луѓето кои што доаѓаат да имаат каде безбедно се паркираат. Исто така морам да споменам дека и чешмата, која што ја знаат нашите росоманци, ќе стане едно место за рекреација, бидејќи и таму ќе има летниковец и површина каде што ќе можат да седнат и нашите росоманци, но и другите луѓе кои што стануваат да одморат, да се рекреираат, да се наполнат вода и така натаму. Овој проект ни е финансиран од Министерството за транспорт и врски, од ЛАЛА. Добивме 10 милиони денари за реконструкција на зелениот пазар, така да околу 10 милиона денари. И навистина сум горд, бидејќи сите пријатели кои што ги имаме, кога минуваат низ Росоман, застануваат токму на зелениот пазар и многу често, како градоначалник, добива в критики зошто не го реконструирате овој пазар. И еве, дојде денот и овој пазар е вече започната постапка, но се реконструира во фаза на реконструкција. Морам да споменам уште една работа, бидејќи сум навистина горд, што веќе на почетокот на третата година од мандатот во Росоман ги завршуваме клучните проекти кои што ги ветиме пред граѓаните, со кои што испаднавме на изборите во 21 година, пазарот, местната заедница, плочата, канализации и многу други работи. И ако уназад неколку изборни циклуси се зборуваше за овие проекти, веќе во 25-та година на наредните локални избори ќе зборуваме за нови работи, за новитети и нема да зборуваме за зелениот пазар, за местната, бидејќи сето тоа ќе биде завршено. Очекувам дека почетокот на мај веќе зелениот пазар ќе добие нов лик и ќе биде пуштен, да кажам, во употреба и за луѓето кои застануваат, но и за луѓето кои што овде продаваат.